ќе споделиме и една интересна приказна за една изложба на Сребра Ѓоргиевски и Тоше Огњанов, кои што преку фотопортрети ги раскажуваат приказните на 20 лица со посебни потреби. За ова во продолжение ќе ви зборува Викторија Јованова, а веднаш потоа и со музичко парче од Четкар ќе го најавиме неговото гостување во нашето студио. 20 фотографии, но исто толку приказни се дел од изложбата на фотопортрети и јас сум тук. Изложбата може да се види во галеријата 22 во Центарот за култура Атошо Повоштип. Незини автори се колегите Сребра Ѓоргиевски и Тоше Огњанов, кои што велат дека изложбата е кохезија на приказни на лицата со посебни потреби и вклучува 20 лица од повеќе градови од државата. Ѓоргиевска вели дека оваа изложба е создадена за кратко време. Дали беше тешко? Беше тешко, не беше едноставно. Беше за мене може би најголем предизвик до сега во мојата работа. Беше навистина едно емотивно патување. Прво од нас како автори, заедно со колегата Тоше Огњанов, кој што се погрижи за фотографиите, од нас кон нив, но и обратно. Приказниве ги работевме минатата година, кога се уште бевме нели во корона услови, во специфичен период, не беше едноставно прво да ги најдеме луѓето, да се согласат родителите или самите згрижувачки куки. Меѓутоа, од секое наредно патување, секоја наредна личност што ја запознавме и со која во чиј живот на некој начин навлегувавме, не направи нас многу по отворени кон светот, многу по... Иако себе не се сметаме за луѓе со предрасуди, сфативме дека почнавме да комуницираме се поедноставно и поедноставно. Огњанов вели дека преку фотографиите сакале да покажат дека и лицата со посебни потреби се дел од општеството, но и дека имаат и што да покажат. Но како да го направиме тоа, решивме тоа да го правиме преку фотографија, но не да биде тоа еден обичен портрет од нив самите, туку да биде да ги нафатиме нив, односно да ја покажеме позицијата во која што тие се во нивното секојдневие, како тие размислуваат, но и како тие му се опраќаат на општеството. Она што го видовме заедничко кај сите нив е дека начинот на кој што му се опраќаат на општеството е преку нивната насмевка. Видовме дека тоа е универзално кај секого и тоа и ни беше фокусот да успееме кај тие деца да им помогнеме да се опуштат, да стекнат доверба и во нас, а преку тоа на некој начин да стекнат доверба и во општеството и во исто време општеството да стекне доверба во нив. Изложбата «Јас сум тука» беше првпат представена пред јавноста во ноември во кинотеката на Македонија. Од тогаш ги посетела Струга, Гевгелија, Богдан, Цинеготино, Кавадарци, Прилеп и Битола. И «Јас сум тука» е дел од проектот «Децата не се раѓаат со предрасуди», чиј иницијатор е театарот Глада Худик од Худски вал, Шведска, со поддршка на Шведскиот институт.